Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Земјоделците во Македонија под власта на Заев го живеат својот најлош период. Земјоделството во Македонија никогаш не било во полоша ситуација отколку денес, во време на Зоран Заев. Алармантна е состојбата. Земјоделците се измамени. Зоран Заев е директно одговорен за градинарите кои што го истураат своето производство во каналите. Овоштарите кои што ги сечеа овошните дрвја, а родот го фрлаа во буниште. Оризарите, млекарите, сточарите, лозарите и сите земјоделци ги осетија на своја кожа погубните политики на владата на СДСМ, предводена лично од Зоран Заев. Жална и мачна е сликата на земјоделството во Македонија. Жална е судбината на земјоделецот во период додека Зоран Заев е на власт. Заев ветуваше сигурен откуп по високи откупни цени, зголемени сувенции, гарантни фондови, зелена нафта за сите, осовременување на механизацијата и инвестиции во водостопанството. Три години откако е на власт, откупот е слаб, а откупните цени ниски. Сувенции не само што не се зголемени, туку не се ни исплатени. А квази проектот Зелена нафта е замачкување очи со картичка од 500 денари само за 50.000 земјоделци, додека во регистерот моментов имаме над 100.000 регистрирани земјоделци. Механизацијата е застарена, а инвестиции во водостопанството не само што нема, туку нема ни плати за вработените во истото претпријатие. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е со земјоделците во овие тешки времиња. Го разбира нивното незадоволство. Кога владата нема разум, тогаш протестот е единственото решение. ВМРО-ДПМНЕ застанува рамо до рамо со земјоделците и му дава поддршка на земјоделскиот протест кој што е закажан за во сабота, 26 октомври 2019 година, пред владата на Република Македонија со почеток во 13 часот. Нема да ги оставиме земјоделците сами. Ние сме со нив. Мора да се врати почита кон земјоделецот. Мора маката да биде платена. Пролеаната пот да не биде залудна. Тоа им го должи секоја влада на земјоделците. Овде нема простор за политика. Овде се работи за жива егзистенција на илјадници напатени земјоделци. Земјоделието не смее да стане изумрена дејност. Во век кога храната и водата ќе бидат поскапи од нафтата, кога големите сили се борат за парче обработлива земја повеќе, Зоран Заев си поигрува со земјоделците. ВМРО-ДПМНЕ ќе го смени пристапот кон земјоделците. Доаѓа време за обнова на Македонија. Само со силно земјоделство ќе имаме силна држава. Ви благодарам.